По повод Светскиот ден за борба против хепатитис, Министерството за здравство денес промовираше и повика на бесплатен анонимен преглед за евентуално утврдување на оваа болест. Промовираме анонимна и бесплатен скрининг за брзи тестови со кои што се проверуваат хепатит Б, Ц и ХИВ. Бесплатниот анонимен скрининг започнува денес од плоштадот во Скопје, но во наредните денови можат да го направат граѓаните кои живеат во следните градови: Куманово, Тетово, Гостивар, Струга, Охрид, Кавадарци, Штип, Струмица, ако не се лажам, Битола. Бројката во Македонија на заразени од хепатит е следната. Отприлика се движи помеѓу 2 и 3% хроничен хепатитис Б и Ц, но голем дел од таа популација сѐ уште не е детектирана. Оние индикатори кои ги имаме од регионот се овие бројки, така да со зголемувањето на скринингот кој ќе се одвива оваа година и наредниот период, со помош на Министерството за здравство, како и со Светската здравствена организација, исто со Европска унија, EU4Health програмите кои постојат за да допринесат подобрување на стандардите во здравството, ќе пробаме да направиме што повеќе можности за нашите граѓани да бидат детектирани, односно да го остварат своето право на анонимно тестирање, да го откријат својот статус. Освен прегледите за хепатит, Министерството за здравство обезбеди бесплатен преглед на црниот дроб. Исто така имаме и апарат со кој што може, ехо апарат, со кој што може да се направи брз скрининг на црниот дроб на граѓаните кои што се заинтересирани, со